заврши комплетно све. Добро. И тоа, еве, позади вас имате и мустра на овие плочки. Значи, јас сакам отворањето да го спојам во едно. Затворениот и отворениот базен да го пуштиме, да не правиме сепарирано, сега ќе отвараме затворениот па отворениот. Нашите надежи и желби се успее дека негде измеѓу 10 и 15 јуни ќе биде пуштен отворениот базен. Јуни. Јуни. Значи, тоа ни е зацрта рок со изведувачот. Некоја фаза е блиску до конечна имплементација, иначе затворениот е комплетно, пуштена е техничка проверка, први тестови на машинскиот дел, наполнет е, сите дефекти околу Мислам дека денеска или утре ќе биде распишана постапка за изградба на мала зелена површина, паркче, на позиција таму кај во самото паркиралиште, каде ќе имаме неколку фонтани, ќе имаме неколку скулптури, тука ќе бидат локација за оние споменици кои постојано го поставувате прашање, паднати бранители, погинати од поминатата година. Сите оние можни граѓански здруженија кои бараат локација ќе дадеме како можност да бидат поставени, и ќе има и други некои статуи поставени, така да ќе биде со мало амфитеатарче, ќе биде парк за млади, ќе направиме една целина и мислам дека тоа ќе биде во група целосно и се надевам дека пуштањето на тениските игралишта ќе биде многу скоро, кое го гради Агенцијата за спорт и млади, а ќе биде дело на стопанисување на општината, односно секторот за спорт и култура, така да интегрирано ќе го водиме целиот проект. Се надевам 15, од 10 до 15, тука се и некои најоптимистички прогнози и веруваме дека ради отворениот базен сакам ово лето барем да два месеца функционира.